Мораме да му честитаме вечерва на Петар Богоевски. Од денеска и официјално е дел од наставниот кадар при Воена академија Михајло Апостолски. Види, кога те бива, те бива за све. Ја упропасти програмата Еразмус, веројатно државата ќе треба да враќа милиони. Сега како награда го стаја професор на Воената академија. По ова гледаме дека очигледно единствената институција во која што македонските граѓани, државјани имаат доверба, а тоа е армијата, полека се уништува и се партизира. Тоа е голем проблем, голема трагедија. Дополнително на таа воена академија учат питомци од Црна Гора, од Босна и Херцеговина, учат од Косово. Таа е почитувана образовна институција не само кај нас, туку и во целиот регион. Ова е една голема, голема деградација за таа институција. Немам ништо против човекот, но не може коалицискиот договор, партиската определба да биде пресудна при избор на вака важна позиција. Може би и поважна од, да речеме, министер, тоа што тој човек ќе ги образува идните генерации на официри во државата и во регионот.